Почитувани, Македонија се соочува со огромна катастрофа. Пожарите загрозуваат села и градови, загрозуваат животи и имот на граѓаните. Уништија илјадници хектари шума, а власта никаде ја нема. Македонија гори, прогласија кризна состојба и ги снема. Го оставија народот сам на себе. Граѓани со лопати и кофи гасат пожари, мака мачи да си го заштити животот и имотот, да ја спаси Македонија, кој со што може и има. Неспособноста и неодговорноста на власта се гледа на секој чекор. Едноставно затаи системот на заштита, бидејќи доколку имаше навремена системска реакција, пожарите немаше да ескалираат. И три дена нема ни трага, ни глас од Заев. Тој е прво одговорен за состојбите. Не може неговиот одмор да биде поважен од животот на граѓаните. Тој и сите функционери се платени од парите на граѓаните. Истите оние кои што сега се борат за живот и молат за помош. Прогласија кризна состојба и ги снема. Почитувани граѓани, особено вие од Пехчево, Кочани, Кумановско, Прилепско и секаде онаму каде што се соочувате со катаклизмички огнени стихии, кои ги голтаат вашите ниви, шуми, пасишта, фарми, куќи и други добра, наша и ваша обврска како граѓани во отсуство на власт е самите да си помогнеме и да им помогнеме на пожарникарите од другите земји кои дојдоа да ги гасат пожарите. ВМРО-ДПМНЕ целосно е посветена и се става на располагање пред потребите на граѓаните, на пожарникарите, на располагање на сите институции. За се што е потребно. Не е време за политиканство. Додека власта е на одмор, додека Македонија гори, народот и пожарникарите се хероите кои што ќе ја спасат оваа држава. Благодарам.